Очигледно дека господинот Ставревски таа изјава не ја дал како министер за финансии во владата на Република Македонија, туку како кум на Никола Груевски. Бидејќи ако даваше изјава како министер за финансии, ќе беше логично да одговори на некои прашања на кои што македонската јавност не со денови, не со недели, со месеци го чека одговорот. Зашто македонската економија во првиот квартал во оваа година е во минус од 1,4%? Зошто индустриското производство во Македонија 9 месеци по ред опаѓа? Зошто бројот на вработени во индустријата е намален за 8 на сто? Зошто е намален извозот на Република Македонија за околу 6 на сто? Колку оваа влада и министерот за финансии им должи на фирмите, на стопанството и зошто не ги враќа тие пари? Зошто министерот за финансии и оваа влада го зголемија за двојно долгот кон странство? Вакви прашања има уште многу. Меѓутоа, очигледно тој повеќе, како што реков, се чувствува удобно во улогата на кум на Никола Груевски. Па ако така сака, јас би му одговорил на следниот начин. Нека си го праша кумашинот. Зошто 4 години седеше во владата на таквиот Љупчо Георгиевски како млада невеста, се согласуваше со сите одлуки на таа влада, ги потпишуваше сите документи на таа влада, а пред се за приватизација, за стечајни постапки, за затварање на фирмите, дали некој го тераше со сила, под притисок, му стави пиштол, или тоа го правеше од уверување или убедување. И да завршам, порака и до кумот Ставревски и до комашниот Никола Груевски: со вас, куме, на Македонија изгоре кесето.